Нови пријатни моменти пристигнуваат од раководството на Македонската борачка федерација, на чие чело неодамна е штипјанецот Дејан Богданов. Според новите информации, тренерот на борачкиот клуб Балканец Бобан Данов е назначен за нов селектор на сениорската репрезентација на Македонија во Борење, информација која утрово ни ја потврди самиот Бобан Данов. Првиот ангажман новиот селектор Бобан Данов ќе го има веќе од 1 до 7 октомври во главниот град на Норвешка, Осло, каде ќе се одржи светското првенство во Борење. Наши сениорски представници на ова светско првенство, според информациите од Бобан Данов, ќе бидат веќе докажаните Могамед Даджи Нуров, кој настапа во категорија до 97 килограми, и Владимир Егоров, кој настапа во категорија до 57 килограми. По подолга пауза, македонското сениорско борење конечно ќе биде застапено на едно големо и квалитетно светско надпреварување. Честитки за новиот селектор Бобан Данов со надар за враќање на борењето на некогашните скалила кога беше најтрофеен македонски спорт.